100 нови работни места за само првата година на над 10 000 метри квадратни ефективен работен простор, каде ќе се произведуваат делови за бојлери и котли, е инвестициониот план на италијанската компанија Кондива. Ова денеска низиниот менеджерски тим го изнесе пред општинските власти во Штип во вид на сериозна намера да инвестира во градба на фабрика во една од неколкуте расположливи индустријски зони кај градот. Италијаните го одбрале Штип отколку на еден од владините Ролд Шоуа се запознале со повеќе детали за поволностите што ги нуди владата да се инвестира во Штипската индустријска зона. Yes, we were in Italy and I met Mr. Jerry Naumov. Да, имавме средба со господинот министер Джери Наумов. Тој не информира за поволностите за инвестирање во овој дел на Македонија, посебно во Штип, нагласувајќи го како важен индустријски центар во овој дел од вашата земја. Домакините ги образложија поволностите за влез на странскиот капитал. Изградбата на автопатот, Скопје ќе биде многу близо. Изградбата на карго аеродромот, исто така ќе имаат можности за транспорт, имаме железница. Дива е призната италијанска компанија од металската индустрија со 5 деценијско искуство во производството на делови за бојлери и котли. Вработува околу 8000 работници со своји фабрики во земите на Европската унија и Јужна Кореја. За кратко време, ова е четврта странска компанија со свој капацитет во Штипската економија или втора гринфилд инвестиција во Штипската индустријска зона по Джонсон Контролс, каде работат 1400 штипјани.